Со одигрување на натпреварите од 14-тото коло ќе заврши есенскиот дел во Втората македонска фудбалска лига, група Исток. Во конкуренција на девет екипи во источниот дел, во оваа сезона ќе се игра трокружно со 27 првенствени кола. Победниците од двете втори лиги, Исток и Запад, директно влегуваат во Првата лига, додека пак второпласираните екипи ќе играат бараж. Победникот од баражот ќе игра со осмопласираната екипа од Првата лига, по што ќе се знае и третиот нов прволигаш. Екипата на Бергалница во последното есенско коло ќе гостува на Кожув во Гевгелија. Главен судија на овој натпревар ќе биде Никола Костенчев, прв помошник ќе му биде Александар Недевски, втор помошник Бранко Путилин, сите од Скопје, а четврти судија ќе биде Воислав Истатов од Струмица. Делегат во оваа средба ќе биде Синиша Стојчевски од Скопје, а контролор ќе биде Драган Ристовски од Куманово. Еве ги комплетните двојки за ова 14-то коло. Каменица САСА Осогово, Тиквеш Борец, Кожув Брегалница и Плачковица Победа Валандово. Сите натпревари ќе се одиграат во сабота, 25 ноември, со почеток во 13 часот.